На територијата на Македонија, младотурското движење доживува најголем подем. Во 1908 година, командантот на Ресенскиот гарнизон Нијази Бек се одметнува од власта на султанот и воспоставува контрола на цела Западна Македонија. Живо сум заинтересиран да дознам нешто повеќе за тоа. А знам како и знам каде. Се движам низ Ресен, живописен град на падините на планината Галичица, веднаш до Преспанското езеро. Познат по своите јаболкови овоштарници и прекрасните пейсажи, но и по нешто друго. Ресенскиот сарај, познат како сарајот на Ахмет Нијази Бек во Ресен, е еден од најрепрезентативните примери на објекти градени во неокласичен стил во Македонија. Ова е куќата на Нијази Бек. Тој е човекот кој, како водач на младотурското движење, ја освојува Битола. Доаѓа во Ресен, го гради овој сарај, вели браќа македонци, власи, роми. Сега ќе живееме слободно сите во една држава, во едно демократско општество. Отоманскиот кмет Нијази Бек го изградил во раните 1900 години, откако бил воодушевен од францускиот замок на разгледницата што е добил. Веројатно ќе се согласите да се изгради вакво здание е амбициозен проект и за денешно време, а не пак за почетокот на 20-тиот век. Денес, зградата на Сарајот е дом на култура Драги Тозија. Тука се сместени постојаната поставка на дела на македонската сликарка Кераца Висулчева и галеријата на дела од Ресенската керамичка колонија. Авторите од Ресенската керамичка колонија досега создадоа над 1000 дела. 400 од нив се овде во овој прекрасен дворец, кој самиот представува културно-историско богатство. Од илјадници керамички колонии од целиот свет, само 9 се под заштита на УНЕСКО. Ова, Ресенската, е една од нив. Велат, кој еднаш фатил глина во рака, целиот живот ќе се игра со неа. Гранчарството е креативен процес, но за да стане уметност, потребни се вакви места каде што гранчарот се инспирира. Ваква риба има само кај Ристе во Стење и само во мојата чудесна земја. На здравје!